Месец октомври, или уште познат како Розов октомври, е месец посветен на женското здравје. Истакнувајќи ја важноста на женското здравје, стојат и препораките за редовна контрола со цел рана дијагностика и превенирање во случај на појава на рак на дојка. Елвир Шакиров е студент на Универзитетот Гоце Делчев Штип, петта година на Факултетот по медицина. Вели, овој месец жените имаат задача, а тоа е да направат самоконтроли со цел да се заштитат себеси и да водат поголема грижа за сопственото здравје. Овој месец е познат уште како Розов октомври, кој е посветен за женското здравје. Воедно овој месец е потсетник колку е важна раната дијагностика на карциномот на дојка. Во овој месец жените имаат задача, а тоа е да направат самопреглед и мамографија на дојките. Самопрегледот најчесто се изведува по туширање, така да тие се превентивните мерки кои го спречуваат понатамошното ширење на карциномот на дојка и раната дијагностика. Шакиров ја губи својата мајка како резултат на појава на рак на дојка. Вели, ова е главна причина поради која одлучува да продолжи со медицината и пред се поддршка да нуди на онколошките пациенти. Додава дека доста важно е да се има мотивација, поддршка, но и пациентите да се запознаат со болеста и начинот на превенција, за да можат навремено да започнат со лекување. Заклучив дека треба да се работи на овоо поле активно, бидејќи се повеќе жени се соочуваат со оваа дијагноза. По нејзината смрт имам заклучено дека онколошките пациенти не се доста многу информирани за оваа болест, односно мајка ми не знаеше дека колку е битна хемотерапијата, па поради таа причина она и ја одби терапијата. И целта ми беше на мене, на луѓето да им кажам дека има некои информации кои треба да земат да ги знаат. Во источниот регион во Свети Николе има најмногу заболени жени со карцином на дојка, а пациентите од крајниот исток на прегледи мора да патуваат до Штип или Скопје.